Обвинение против Нефи Усеини за уште една дивоградба во центарот на Охрид, поранишниот советник во општина Центар и бизнисмен, за чие име во минатото се врзуваа многу контроверзии и скандали, повторно обвинет за бесправно градење. Заедно со уште еден сограѓанин на диво прошириле и надградиле куќа во центарот на Охрид, стои во обвинението. Осумничените на возраст од 49 и 48 години, како со извршители, на 27 јули 2023 година започнале да градат објект на нивно земјиште без одобрение за градба издадено од надлежен орган. На постоечкиот објект во центарот на Охрид изградиле доградби од северната страна во сутеренот, приземјето и на катот, проширувајќи ги со армирани бетонски плочи и столбови, пошто продолжиле да го надградуваат објектот со две армирани бетонски плочи со кои ја зголемиле неговата катност. Медиумите предходно објавија дека инвеститорот на градбата ја срушил и мермерната спомен плоча подсетник на историски настан од 1941 година. Но овој сегмент не се најде во обвинението. Од обвинителството вела дека за ова, законот предвидува прекршочна, а не кривична одговорност. На поранишниот советник на Дури, веќе му се суди за дивоградба кај охридскиот чинер. Пред две години, охридското обвинителство го обвини за терасата на пицеријата, бесправно изградена 4 години предходно. Нови предмет е се уште во первостепена поставка. На Усеини му се судеше и за нападот на екс-советникот Джемал Мена, зашто Охридскиот суд му израча парична казна за спречување службено лице во вршење на службено действие. За насилство врз сограѓанинот Спирото Паловски доби ослободителна пресуда. Усеини поднеса оставка од Советот во јануари 2023 година, откако што навел лични причини.